Здраво! Денеска сакам да споделам две аналогии за тоа кога ќе ни бидат притиснати црвените копчиња. Првата аналогија е тоа кога ќе земеме портокал и кога ќе почнеме да го стискаме портокалот, од него ќе искочи сок од портокал. Нема да искочи сок од лимон, нема да искочи сок од грозје, него ќе искочи сок од портокал. Зошто? Зашто во портокалот има сок од портокал. Толку е едноставно. Ако ја представиме оваа аналогија на нас, кога некој ќе го притисне нашето црвено копче и кога од нас ќе искочи лутината, таа е искочила само заради тоа што во нејзе, тоест во нас имало лутина. Тоа беше првата аналогија. А втората аналогија, на која што сакам да се присетам и сакам да се повикам оној момент кога некој ќе ги стисне моите црвени копчиња, а тоа е ако јас држам една чаша полна со чај. И некој помине, ме бутне и јас го истурам чајот. Која е причината за истурениот чај? Некој може да рече па заради тоа што некој те бутна. Да и не. Причината зашто имам истурен чај е зашто во мојата чаша имаше чај. Ако имаше вода, ќе беше истурена вода. Ако имаше кафе, ќе беше истурено кафе. Ако имаше чај, ќе беше истурен чај. Така да, втората аналогија е може да се истури нешто што веќе постои. Така да, повелета, клубот на родители ги отвара своите врати повтор пат и сите кои што досега се вклучија и кои што ќе се вклучат на ова отворање на вратите ќе бидат членови основачи на клубот со некои бенефиции и тука ќе зборуваме многу за нашите црвени копчиња и како овие две аналогии да не работат против нас, туку да работат за нас. Се надевам се гледаме внатре, а доколку имате некои прашања, сум повеќе од среќна да одговорам.